10 години поред опстојува овој центар за аутизам со паралелките за аутизам за децата, кои што ги покриваат целиот овој регион во Југоисточна Македонија. Проект создаден буквално растејќи како мало дете, се совршува и расте секој ден од годините натаму. Пример за многу други активности кои што на нивото на Македонија се преземени во областа на развојот на децата со аутизам и секако нивното образование. Оваа година ја завршуваме успешно во соработка заедно со вработените од Центарот за аутизам, со дечињата и со нивните родители. Намерата е да продолжиме да ги унапредуваме делот на образовниот процес и секојдневието на децата. Се надевам дека оваа година, еве, денеска е денот и кога се усвојува буџетот, ќе можеме да се израдуваме, доколку советниците изгласат, дополнително инвестирање во овие паралелки со аутизам, купувајќи ја сензорната соба, која што во многу што ќе им се најде на дечињата во делот на нивниот образовен процес и секојдневното сигурно едуцирање. Се надевам дека исто така ќе имаме можност со идни поддршки кои што се вклопени во сите планови на развојот на општина Струмица, ќе бидеме партнери во растот и развојот на овој центар за аутизам, заради тоа што неговото модернизирање и усовршување ќе значи квалитетен живот за децата со аутизам, а секако и квалитетно нивно образование. Истовремено, денеска традиционално, еве 10 години поред, ја користиме приликата пред Нова година, заедно со Дедо Мраз, на дечињата со аутизам да им бидат поделени пакетчиња, уште еднаш да поразговараме за сите овие потреби и секако да си ја честитаме новата 2016 година. На крајот од оваа календарска година, а на почетокот, речиси на прагот на новата календарска година, и овој пат градоначалникот Зоран Заев со претставници од општина Струмица ги удостои дечињата со аутизам и нас вработените, бидејќи тргнувајќи од принципот дека ништо на светот не е поважно од детската насмевка и од детските емоции, и овој пат им подаривме малце љубов, емоции и разменивме заедно мислења и планови за идниот период што следува. Се надеваме дека соработката и помошта од градоначалникот и великодушноста од негова страна ќе продолжи, така да овие паралелки за деца со аутизам ќе ги развиваме на повисоко ниво. Од мое лично име, од името на училиштето Сандо Масев, од името на родителите и од името на дечињата со аутизам, на сите граѓани на Република Македонија им ги честитам новогодишните и божиќните празници, со надеж за многу здравје, благосостојба и за голем напредок во следната година.